ова издание на Newsflash ке гледате. За разлика од руската пропаганда, која е насочена кон предизвикување некаква штета во таргетираната држава, кинеската пропаганда има за цел подобрување на имиџот и перцепцијата за Кина. Колкаво е кинеското влијание во македонските медиуми и како тоа може да се спречи? Анализа во денешното издание на Newsflash. Како децата се справуваат со траумата што ја доживуваат при училишните масовни пукања во Соединетите Американски држави и колку време е потребно за тоа. Останете со нас и ќе дознаете. Поздрав од Вашингтон. Јас сум Јованчо Наумовски, а ова е Newsflash на Гласот на Америка на македонски јазик. Освен руската пропаганда, која е се почеста во македонскиот етер и има за цел да предизвика некаква штета, се поставува прашањето колкаво е кинеското влијание во македонските медиуми и како тоа може да се препознае и спречи. Анализата има нашиот дописник од Охрид, Мики Трајковски. Кина прави забележливи обиди да се наметне во медиумската индустрија на регионот, а Северна Македонија не е исклучена. Неодамнешно истражување на невладината организација Естима, изработено во рамките на проектот COVID-19, инфодемија, борба против дезинформација и лажни наративи, нашло дека преку така наречена бела и сива пропаганда и во Северна Македонија кинеските наративи пенетрираат преку традиционалните и социјалните медиуми. Од Естима велат дека ова влијание е во неговите почетоци, што не исклучува на тамошно ширење. Ние не сме држава од поголемо стратешко значење за Кина, немаме официјално присуство на кинески државни медиуми, како што е тоа случај дури со земјите од соседството, како на пример Бугарија или Србија. И всушност кај нас целото кинеско влијание и наративите се канализираат преку традиционалните медиуми, интернет порталите и социјалните медиуми, што значи дека токму домашните медиуми имаат улога на некој филтер во пренесување на информациите. Председателката на Естима Ана Крстиновска вели дека Кина покажува засилена фасилитирачка комуникација. Целта е, вели таа, да се изгради публика и да се воспостават комуникацијски канали и однос на доверба. Значи обезбедуваат публика што би можела да ги прими содржините или пораките кои што тие ги испраќаат, кога за тоа ќе биде потребно, односно во даден момент оваа фасилитирачка комуникација може да прерасне во убедителна комуникација, која што ќе биде насочена кон исполнување на некоја кинеска цел. Истражувањето идентификувало 3 наративи карактеристични за Кина за време на пандемијата: отврлагање на можност дека вирусот потекнува од Кина, истакнување на неуспехот на западните земји во справување со кризата и нагласување на помошта која Кина ја обезбедила за државите. Тоа беше видливо конкретно на примерот со долго очекуваната и долго најавуваната донација на кинески респиратори. Најголем дел од медиумите, тука вклучително и традиционалните медиуми, воопшто можеби не ја добија и секако не ја споделија информацијата дека не се работеше за кинеска донација, туку се работеше за јавна набавка на кинески респиратори со пари од ЕУ. И токму овој наратив служеше за да се прикаже дека ЕУ ги оставила државите од Западен Балкан на цедила во справувањето со COVID-19, а Кина е тука како кредибилен партнер кој што е тука за нив во секое време. За разлика од руската пропаганда, објаснува таа, која е насочена кон предизвикување некаква штета во таргетираната држава, кинеската пропаганда има за цел подобрување на имиџот и перцепцијата за Кина. Дел од активностите на соработка со медиумски здруженија често одат преку Кинеската федерација на новинари, која е еден вид продолжена рака на Кинеската комунистичка партија, вели нашата соговорничка. Еден пример е соработката со Сдруженијата на новинари на Македонија, кога 20 на македонски новинари пред неколку години биле поканети во Кина, а група кинески новинари ја возвратиле посетата. Од ЗНМ велат дека во Северна Македонија не е забрането странска компанија да има удел во домашна компанија. Поголем проблем би имало во теорија кога странска компанија или странска држава би имало влијание во уредувачката политика на одреден медиум, да влијае на јавноста како да размислува за одредени општествени процеси, отколку некоја компанија да има искрена намера да инвестира со цел да ги промовира своите, да речеме,
одлики на таа земја. Секуловски посочува на недостигот на домашни рекламери на пазарот, но во тој процес препорачува предпазливост. Но во услови кога некои информации или дезинформации може да влијаат негативно на јавниот ред и мир, на безбедност или на било која друга општествена битна појава, во тој случај би рекол дека треба малку да бидеме повнимателни. Крстиновска вели дека заради достапноста на ресурси со кои Кина располага, може да се очекува на тамошно проширување на кинеското присуство, особено во социјалните медиуми. Треба да имаме предвид дека Кина е присутна во странство на социјални медиуми кои што не се достапни во Кина, значи на Facebook, на Twitter, и на тој начин таа го користи отворениот медиумски простор и слободата на изразување кои што ги пружаат социјалните медиуми надвор од кинеската територија. Во рамки на таа пропаганда не спаѓа само она што се кажува, туку и она што се премолчува. И токму тоа го обликува на некој начин типот на кинеска пропаганда. Нашите соговорници се согласни дека најефикасен начин за медиумско влијание е преку собственичката структура во медиумите. Таков е случајот во Босна и Херцеговина и во некои земји членки на Европската Унија, како Унгарија и Чешка. Но во Македонија засега тоа не е случај. Од Охрид, за Гласот на Америка, Мики Драјковски. Како децата се справуваат со траумата што ја доживуваат при училишните масовни пукања во САД и колку време им е потребно за да се вратат во нормалниот живот? Повеќе од следниот прилог. Кейтлин Холт имала само 25 години кога вооружен тинејџер пукал во средно училиште во Санта Кларита, Калифорнија, во кое Холт предавала музика. Таа вели дека го истуркала огромниот клавир пред вратата, засолнила десетици ученици внатре, ја заклучила вратата и ги надгледувала повредените ученици. Му дадов прва помош на повреден ученик и заштитив други ученици во училницата, во случај на паѓачот да дојде, што за среќа не се случи. Двајца ученици беа убиени при пукање во училиште на 14 ноември 2019 година. Холт се уште се згрозува кога ќе помисли на тој ден. Биле потребни месеци за неа, но и за учениците и родителите да се помират со тоа што се случило. Училиштето беше затворено одредено време, пошто беше отворено, но само за забавни активности и групна терапија. Без терапија, велат експертите, би било многу потешко да се надмине траума на здрав начин, особено за оние што се сведоци при убиства. Едно од најважните нешта е да им се пружи итна помош на децата, да им се обезбеди место за разговор и да им се каже дека е во ред се што чувствуваат во тој момент. Експертите велат дека секој дете различно се соочува со траумата, но оти едно нешто што е случај со сите е тоа што им треба време да престанат да се чувствуваат травматизирани. Обично вначале Шокот обично е првата реакција, потоа следува посттравматски стрес, депресија и анксиозност. Некои развиваат чувство на вина, бидејќи тие преживеале, а нивното другарче не. Може да имаат кошмари, проблеми со спиење, а може да станат и многу нервозни ако зборуваат за пукањето. Сето тоа зависи и од возраста на детето. Кейтлин Холт вели дека низините ученици речиси 2 години по трагедијата се уште се стресуваат кога ќе слушнат силен звук. Имаме многу ресурси за менталното здравје во училиштето. Имаме место каде учениците може да отидат да се смират, да бојат доколку сакаат. Ова беше како лош сон. Иако можеби ќе биде потребно време целосно да се излечат психолошките рани, Холт е среќна бидејќи повторно е заедно со учениците, обидувајќи се да го врати чувството на безбедност и мир. Тоа беше се за денес. За повеќе информации следете не на социјалните мрежи или посетете нашата веб страна glasnaamerika.com. Се гледаме утре. Пријатно.